Здраво! Ова е најновото издание на Лајт, предвидено за првиот пролетен ден, 20 март, кога се одбележува и светскиот ден на среќата. Ви подготвивме многу интересни информации за денес, некои се однесуваат токму на пролета, а некои на зодијачките знаци. Што подготвивме точно ќе дознаете по кратката пауза, односно по джингалот кој што следи. Денес е првиот пролетен ден, па посветивме прилог токму и за овој период кој што започнува токму денес. Да се надеваме дека зимата потпиша капитулација и дека со првиот ден на пролета топлото време ќе трае што е можно повеќе. Со доаѓањето на пролета ни доаѓаат многу ништа на кои треба да им се радуваме. Топол, подолг ден, свеж воздух, расцутени цвекиња. Ова е само мал дел од ништата кои овој период би требало да не прават среќни. Со потоплото време, веднаш чувствуваме олеснување, а на прво место на страна ги оставаме длабоките чизми и стапалото го ослободуваме, го релаксираме со полесни и поотворени обувки. Олеснувањето го чувствуваме и со помалку облека на нас. Девојките можат да облечат кратки здолништа, момчињата шорцеви, но што и да облечеме, тканините на нас се тенки и не ни даваат чувство на тешкотија. Мора да признаеме дека најдобриот дел од пролета се цвекињата. Без разлика дали сте љубители или не, тие на секого му ја разубавуваат гледката. Опива нивниот мирис кој се чувствува во воздухот. Расцветуваат и дрвјата. Она што најмногу им се допаѓа на девојките се екстремните намалувања или попустите. Доста ни е од зимата, ама сега е идеално време да се изнакупуваме се што ни е потребно за наредната студена сезона. Пролета е идеално годишно време за да се вратиме во форма, мразата да ја заборавиме и да почнеме да се раздвижуваме. Кога е во прашање добрата линија? Во пролет ни доаѓаат многу те свежи овошки, но и зеленчук. Пролетните временски услови се идеални за возење велосипед, рулери, скейтборд и едноставно кажано, може да правиме се надвор. За конечно да заборавиме на затворените простори кои не гушеа цела зима. Продолжуваме понатаму со рубриката Занимливости, а во неа ви презентираме еден уличен забавувач. Што тој се може да направи, ќе погледнете во видеото кое што следи. Колку улични забавувачи имате видено до сега? На ваков сигурно не сте налетале. Обично, овие луѓе се трудат да бидат се поинтересни за останатите и при тоа да заработат некој динар. Овој човек дефинитивно нема да ве остави рамнодушни и барем на кратко ќе подзастанете за да го погледате. Во продолжение следува едно астроистражување. Денес главната тема повторно ја влече зодијакот, а ќе ви интересира. Астролозите сега истакнуваат нови факти, а тие се однесуваат на поединечните хороскопски знаци и за тоа кои фрази ги користат за да ја заведат девојката, да ја вовлечат в кревет и што потоа ќе ја кажат. Што ли се ќе слушнете пред и по заведувањето од поединечните знаци во зодијакот? Додека Овен се обидува да ве заведе, ќе се споредува со Джеймс Бонд, а кога ќе го добие саканото, можете да го очекувате прашањето. Сакаш пак? Близнаците знаат да кажат. Имам шампанско дома, веќе долго време ми стои, а подоцна може да ве понуди со пица или кинеска храна. Близнаците напаѓаат. Зошто да не ја измериме енергијата на заедничкото привлечување? За потоа, на брзина да се изгуби и да напише статус на Facebook.
чувствувам дека си добра во кревете омилената реченица на родините во знак рак. За подоцна, да ве прашаат, дали си од бракума? Веруваш ли во љубов на прв поглед? Или да поминам уште еднаш? Ова е омилената фраза кај лавовите. За подоцна да ве прашаат, нели бев одличен? Мажите родени во знак девица знаат како да ги навлечат девојките во своето легло. Секоја жена паѓа на фората. Убава си без шминка. За подоцна да прешкртаат уште една од своите обврски во списокот. Мила, и сонцето покрај тебе го губи сјајот. Е, ова е карактеристично за вагите пред да ја поделат постелнината со вас нормално. За потоа, да ве малтретираат со прашањето за тоа, како беше? Шкорпија, цела година се трудам да дознаам дали сум алергичен на секс. Ке ме тестираш ли? А потоа, пак следи прашање. Да те одврзам или сакаш уште еднаш? Стрелец, само да знаеш, моите обувки се број 48. За подоцна да ви кажем. Е, немој да ме бараш, јас ке ти се јавам. На вистина. Родините во знак Јарец знаат да кажат. Душо, јас можам да заработам повеќе од што ти можеш да потрошиш. А кога ќе го добијат она што го сакаат, само ќе ви побарат визит карта. Водолиите освојуваат со еден збор. Фасцинираш. А потоа, очекувајте прашање. Сакаш уште еднаш, ама овој пат без облека? Рибите знаат да кажат. Имаш задник како на популарна дива. А потоа, немојте да се изненадите ако ве прашаат уште еднаш за името. Вака изгледаат додените детали или описи од астролозите. А дали се вистина или не, проценете сами. Доколку во овие вечерни часови не знаете што да правите, заокружете го денот со гледање на еден филм. Нашиот предлог е следниот. Наш филмски предлог за денес, In a World, филм снимен 2013 во трајање од час и 33 минути. Лейк Бил е режисер на филмот, а припаѓа на жанрот комедија. I just woke up, so my voice is cold. Let's face it, the industry does not crave a female sound. Yeah, Dad, you may be painfully aware of that my whole life. Not being sexist, that's just the truth. You should stick with the accents. That's what you're good at. What was that great, that Russian Star Wars thing you used to do as a kid? Yeah, I know the one you're talking about. Please, let me hear it. These are not the droids you're looking for. Just love that. It's so random. I've been working the vocal coaching, right? Hello, Carol. Eva Longoria. Stop what you think, you stupid slapper. Eva, could you just put the cork back in your mouth and work on those vowels? Thank you. You make your choice. I might be the voice of Sunny Delight. Sunny D? Next up, lemon drop shots on me. I'll see you tonight then. All right. Okay. I know she hung up already. Is that obvious? I lost it to a broad? Are you kidding me? Nowadays they're flying planes. Човек со цел кој споро напредува е побрз и од оној што нема цел во животот. Затоа немојте да бидете вие од оние личности кои талкаат онака бесмислено без цел, туку зацртајте го она што сакате да ви се уствари во текот на животот. Јас ве поздравувам и се надевам дека ве оставам во одлично расположение.